Секојдневно се регистрираат нови случаи на ковид-19 во Тетово, а со тоа се зголемува и потребата од хоспитализација на лицата со потешка клиничка слика. Капацитетите во клиничката болница се полнат, но засега не е во план пренаменување на ново одделение покрај досегашните, бидејќи тоа би повлекло дополнителни технички проблеми. Болницата и така се соочува со притисок врз медицинскиот персонал, со оглед на тоа дека дел од вработените се позитивни или се во изолација. Очекуваат да им се олесни притисокот кој моментално го имаат со вклучувањето на приватните клиники во лекувањето на пациентите. Сега навистина сме у граница, не може и да се фалим, али сме у граница. У граница, мислим, на можностите. Сега ние сме у дилема да затвараме некое друго одделение. Тоа не би било логично, оти и таму има итни. После, кога ќе воспоставиме контакт со овие сите приватни и со ковид центри, тоа што се планира сега. И секој, значи, да знаеме секаде колку кревети има меѓу нас. Као еден центар ќе знае колку кревети има слободни у Тетово, Гостивар, у Скопје, Систина, како се викат овие приватни, и да знаеме секој пациент и кога ќе имаме вишок, кај да се однесе хитно со амбулантно возило. Во Тетовската болница моментално се лекуваат 47 пациенти со ковид-19 со потешка клиничка слика, а лицата со полесни симптоми се примаат во болницата во Лешок. Сега хоспитализирани имаме околу 47 пациенти. Во текот на денот, за среќа, вчера имавме три пациенти кои што ги пуштивме на домашно лекување, двајца, значи, на домашна, едниот е пратен на клиника за плучни болести во Лешок. Останатите пациенти, значи, голем број ни се сѐ уште под мониторинг на сите параметри, така да се тешки. Според статистиката на Институтот за јавно здравје, во Тетово и околните општини заклучно вчера има 946 активно болни, а бројката на регистрирани случаи на ковид-19 од почетокот на пандемијата досега достигна 3579, додека починати се вкупно 148 лица.